Минатата недела фирмата Euromag Control ги презентираше резултатите за амбиенталниот воздух извршени во периодот од 15 до 29 јануари годинава, каде беше констатирано дека во 3 од тие 14 дена загадувањето било во границите на нормалата, а во останатите 11 денови загадувањето со PM10 честичките ги надминало границите. Градоначалникот тогаш рече дека ги преземаат сите превентивни мерки за заштита од загадувањето на воздухот и дека вистинското решение е да се внимава со грејењето автомобилите, а граѓаните повеќе да користат јавен превоз и велосипеди. Овај одговор на градоначалникот според Сдруженијето за нас се работи бил само релативизирање на целата состојба со загадувањето на воздухот во градот. Се релативизира во смисла дека тоа е сепак глобален проблем, дека метеоролошките услови во голем ден допринесуваат за загадувањето и никако еднаш за секојаш да му се погледне на вистината во очи. Значи, покрај тоа што граѓаните согоруваат тврди горива, треба да се знае дека уставно право на секој граѓанин е државата, односно локалната самоуправа да обезбеди здрава, чиста животна средина. Таа состојба беше оценета како, еве граѓаните, тоа што горите, тоа ќе дишите. Пак ќе посочам, уставно право на секој граѓанин државата да му обезбеди здрава животна средина. Од Сдруженијето за нас се работи на 29 февруари годинава доставиле три граѓански иницијативи до Советот на Општина Битола, со кои бараат да се стават на дневен ред на седница на Советот предлозите за спроведување на најитни мерки за справување со аерозагадувањето. Останува, како што велат оттаму, председателот на Советот на Општина Битола да одлучи дали ќе ги прифати иницијативите и дали за нив ќе се расправа на седница. Инаку, викендов Сдруженијето за нас се работи заедно со граѓаните ја спроведија акцијата за пошумување над манастирот Свети 40 Маченици кај Кркардаш. Сијата помина доста успешно, солиден број на граѓани дојде, беа обезбедени садници, беше обезбеден ланч пакет, беа обезбедени алати, така да граѓаните со нивното присуство само допринесе на убавото време, убавиот амбиент и стана дел од иднината на Битола, засадувајќи по една садница. Околу 1000 садници на секое пошумување засадуваме, така што досега на тој дел од ридовите на Кркардаш се засади негде околу 7 до 8000 садници. И на 13 март во недела ги повикаа граѓаните на уште една ваква акција за пошумување која што ќе се одржи на истата локација и за која биле обезбедени садници. Ова пошумување е дел од проектот Граѓанска вклученост во решавање на проблемите со аерозагадувањето.